asnom što ke go slavime godinava za mene ke bide ne antifašističko, tuku antikoruptivno i antikriminalno zasedanje na narodnoto oslobodubanje na Makedonija od autoritarnata vlast. Во изминативе години, јас во мојот мандат, заедно со помош, со помошта на моите другари и другарки, успеавме многу од тие големи разлики да ги намалиме, затоа што ние не ги делевме луѓето на ваши и наши. Овој слоган, ова парола позади што ја гледате, нашиот председател, не е направена само за реклама. Јас на вистина мислам дека сите вие сте мои и јас сум ваш председател. Едно периоден кој док ќе ми негоцијаларни башки ми на Европијан, кој консензус дојети шум и рансишен пар ритјен е. Ритјен економике, пар да ние ритјет чем друшме економике, ме челим че та рим челим им пар ним ни евро рог ме сатаре мренда ние вити, ткри јоим ние, ние бегати економике, ти руем njerëzit këtu, dhe t'i kthejmë ata të cilët veçmë kanë ikur. Emigrimi në vendin tonë është mbi çdo norm. Shifrat janë alarmuese, veç flasim për egzot. Ne nuk mund të qëndrojmë indiferent kësaj situatë. Kështu që si qeverisje e ardhshme e vlen, ne do të marim vendime për rritjen e pagës. Do të angazhohemi pareshtur që paga minimale deri në fundin e mandatit tonë në vitin 2028 të arri të jetë minimum 800 euro. Kuvo delot na vraćanje na pravnata država, smetam deka kako idem predsedatel na državata, ke dobijam možnost so odvetni kompetentni ličnosti da bidat predstaveni i vo ustavni odsud, a dopolnitelno i takvite da bidat predstaveni vo Републичкиот судски совет, каде што треба да се направи суштинска реформа за да може да се врати правдата во државата и казнивоста во државата за сите. Со секои нови избори, со секои промени на уставот, нас македонците не подкусуруваат како монета и практично ништо не останува ниту од нашиот идентитет, ниту од нашиот јазик, ниту од нашата гордост.